ни е сигурна. Меѓутоа, би ве замолила уште еднаш да дадиме значење како на кандидатот, така и на советничката листа. Сите знаеме дека и советот и градоначалникот се два органи во општина Кавадарци кои што одлучуваат заеднички. Мораме да имаме мнозинство во советот за да можеме да ги реализираме проектите на градоначалникот кој што е од ВМРО-ДПМНЕ. Уште еднаш ве замолувам масовно да испадниме на 15 октомври, да го дадиме гласот за број 13, да кажеме стоп. Со тоа, со давањето на гласот за број 13, кажуваме стоп за двојазичноста, кажуваме стоп за мигранти во општина Кавадарци и секако кажуваме стоп за урбана мафија и стоп на криминалот. Почитувани мои ваташани, ние веќе го кренавме барјакот на победата, барјакот на Кавадарци. Од овдека ќе тргне победата за новите парламентарни избори. Ве повикувам, приклучете ни се сите на 15 октомври, заокружувајќи го бројот 13. Добро вечер за селото кое што е најреволуционерно во Република Македонија и подалеку. Сакам да слушнете дел од нашата програма и предлози од неколку точки што ги имаме за Ваташ. Комплетно уредување на речното корето на реката Луда Мара, од почетокот до Ватча до градскиот плоштад. Тоа комплетно уредување на речното корито ќе биде заедно со фекалната, атмосферската канализација. Знаеме ние при секој пороен дожд дека Ваташ има проблем со пороите. Тоа ќе го решиме. Нема да има проблеми со пороите, нема да има проблем со канализацијата. Во моментот ние како Ваташа, како село, јас лично се срамам од она што го гледам на 12 другари и во Ваташ. Мора да го подигнеме максимално нивото, да направиме нешто што значи кога ќе дојде турист или човек што слушнал за Ваташа или прочитал, да осети таа историја, да го осети тој дух. Тука има историја. Имаме комплетно уредување од Ваташа до Моклиште. Тоа ќе биде урбана средина, каде што секој жител, и од Ваташа и од Кавадарци, ќе може со своето внуче или со своето дете да се прошета до Моклиште безбедно, се покрај кејот на реката, од двете страни опремување на патека, повеќе наменска, велосипедска, патека за џогирање и патека за пешачење. Ќе спомнам само уште еден проект, кој што е од општинско значење. Тоа е личен наш проект како тим кој што сакаме да го увериме во Кавадарци. Се вика Мој општинар. Името го извлековме од таму што општината треба да биде во функција на граѓаните или на жителите на општината. Жално е, у Ваташа, у 21 век, се уште да немаме соодветна канализација и соодветен водовод. Колекторниот систем, имаме план за комплетна реконструкција заедно со кејот, имаме план за комплетна реконструкција на ваташкиот водовод. Сакам лично да ви потенцирам дека ќе бидам градоначалник кој ќе биде отворен за вас на секојдневна основа. Јас во моето досегашно живеење најмалку два пати поминувам низ Ватча секојдневно. Нема кај да бегам. Тука сме, ќе бидеме тука. Од 16 октомври се гледаме во општина, се гледаме на терен да ги спроведиме проектите.